мораме да преоѓаме на нови методи. Новата метода која што е во скринингот и која што според Светската здравствена организација би требале да ја применуваме веќе сите земји од 2030 година е ХПВ тестот како примарно средство за скринирање на ракот на грлото на матката, бидејќи е поточно, посензитивно и повеќе штеди пари. Голем процент, односно 540 пациенти, тоа е скоро 24% од овие пациентки починале за жал, а се работи за карцином кој што е превентибилен. Најсилното и најмоќното оружје кое што го имаме за превенција, во борба со оваа болест е точно ХПВ вакцинацијата, значи што поширока популација да биде благовремено вакцинирана, регуларен скрининг програм кој сериозно треба да се спроведува. Веќе сме на процентот од 60% опфат со оваа вакцина, бидејќи долги години наназад не можевме да стигнеме до овој процент. Во регионот сме помеѓу лидерите.